Ја не знам колку повеќе ние треба да објаснуваме овдека дека тука не станува збор за влада која што прави проекти, туку станува збор за влада која што е мастер у лажење. Цареви, за да прелажат народ. Вака сега да направиме и една друга анализа. Скопје Охрид не предвидува изградба само од Стража до Охрид, него предвидува од Гостивар до Охрид. А пари се земени за тој автопат и во рамки на проектот автопат Скопје Охрид направен е, почна да се прави. Не е почна да се прави, Не знам. парите ги нема. Ама сега почнуваат наново да прават, Бехтел и ЕНКА ќе го прошируваат Гостивар. А парите од кинезите за тој автопат ги нема. Ме разбираш што ти кажам? Ја да, не знам гледачите. СДСМ доаѓа на власт, вика не е добар проектот, ќе правиме нов проект. Прават они нов проект, новиот проект вика кошта 27% поише. И патот 2 години, него 3 години не го чепка никој затоа што они преговараат нов проект, нова цена и нов процент. Па нормално. Истото го прави сега и ВМРО ДПМНЕ. Патот сега свлечишта, брм, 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 ова нова ќе биде поскапо, тоа, ама тоа ќе биде и доверливо и оп процент. И ние имаме платено три автопати за автопатот до Охрид. За половинче. Да.